фокусот во нашиот план за живот во Македонија е токму животот на секој човек во Македонија. Затоа токму денес од Струмица, од најземјоделскиот крај, сакаме да испратиме неколку пораки посебно на земјоделците. За она што мора државата да го направи за нив. Она што ние го предвидуваме е нов и праведен даночен систем во Македонија, кој што ќе значи дека оние кои што имаат помалку ќе платјат помалку. Тие што ќе имаат повеќе ќе платјат и повеќе. Затоа она што го сакаме како цел е да го укинеме персоналниот данок за одоначување на земјоделците со кој што се оптеретени во целиот овој период. Тоа ќе значи дека ќе им ги скратиме административните процедури, дека повеќе пари ќе останат кај земјоделците, дека ќе може да инвестираат повеќе, дека земјоделското производство ќе може да го зголемат и дека ќе бидат поконкурентни. Тоа значи дека нема УЈП да им виси на вратот за она што се случува и што го гледаме во моментот. На земјоделците мора да обезбедиме поевтини производни трошоци за нивното производство, мора да обезбедиме зелена нафта, мора да обезбедиме квалитетни и поевтини препарати, заштитни средства, вештачки ѓубрива и да ги намалиме производните трошоци на земјоделецот. Токму оваа мерка, токму оваа наша цел за која што зборуваме, укинувањето на паушалното оданочување на земјоделците оди во прилог повеќе пари да останат кај земјоделците, кај граѓаните. Враќањето на парите назад во државата, враќањето на украдените пари во Македонија и враќањето на парите назад кон секој човек, кон секој граѓанин во Македонија за животот тука во Македонија е клучната и крајната наша цел во планот за живот во Македонија. Тоа нешто ќе го оствариме во периодот што следи, се обврзуваме на чесна, искрена и одговорна работа која што ќе ги задржи и земјоделците, но ќе ги задржи и младите тука во Македонија.